Кој е главен град на Турција? Истанбул. Ајде, бе, стварно, види га. Брат, што е клетка? Не знам, нешто што ја имам. Кој е најголем океан? Најголем океан кој е? А кој е најголем континент? Азија. Не. Леле, леле, види му. Кај сте бе, матуранти бе? Сакате ли гратис одела бе, а? А денеска одиме пред средните училишта и ги прашуваме матурантите пет прашања што треба да ги знае секој матурант. Ако ги погодат, си добиваат гратис одело. Реално многу лесни прашања поставувам, ќе видите во текот на видеото. Моментално сме пред Орце Николов и ако не успееме тука да најдеме, ќе идеме по другите средни училишта. Пристигнавме во Орце, денеска сме тука со браќата. Дарија. Андре. Виктор. Дечки, вака, значи треба да погодите пет прашања и ви купувам сако. Сам са тој што ќе погоди. Добро. Ајде ќе почнеме со тебе, па ќе видиме, нека се надоврзат они. Ајде, брат, кажи ми дали знаеш кој е главен град на Турција? Истанбул. Ајде, бе, стварно, види га. Леле. Анкара. Вие знаевте ли? Ај, са они знаеа, знаеш. Кога била Прва светска војна? Во 1914 до 1918. Абе, овој е тој, овој ми треба, чекај. Кој е најголем океан? У Тихи? Тихи океан, добро е. Најголем континент? Азија. Азија. И кажи ми, брат, што е клетка? Не знам, нешто што ја имам. Кажи што е клетка. Дефиниција не знаеш за клетка? Не, бе. Најмала градбена единица на човекот. Джи, брат, сите погодивте по две. Што да ви кажам? Фала ви многу. Више среќа други пат. Дечките од Орце неќе да се снимаат, многу пари имаат они, све купиле веќе од сеньори, разбираш? Не се оние ефтини момци. Дечки, да гледате дека не ме бива само за видео, и за баскет дека ме бива. Гледај сад прва. Ако утнам до баскетот. Дува бе, брат, лево, ветеров. Дај серија, дај серија сега. Леле, ништо. Леле! Леле, леле, што е работава, бе? Дали знаеш кој е главен град на Турција? Анкара. Океј, GG. А најголем океан? Атлантски. Погледнете колку деца има пред Орце Николов. Договор. Матуранци? Да. Дој, брат. А, кажи ми, брат, дали научи ти нешто овие 4 години? Овие 4 години па научив многу. Ај вака, ако погодиш сите прашања, ти купувам гратис сако. Што? Гратис сако за матура ти купувам. Може, договорено. Може? Да. Ај вака, брат. Дали знаеш кој е главен град на Турција? Анкара. Добро. А најголем океан во светот? Тихиот. Добро. А најголем континент? Азија. Добро. Кога била Прва светска војна? Кога почнала? Да. Која година? 41-ва? Не, обратно бе, брат. 14. А, у прва, па ти кажи дека прва. Па прва реков. Ама готово, џабе, имам за видео. Не мора она што е клетка. Што е клетка? Основна градбена единица. Јеби га, брат, што да ти кажам. Дај друго дете. Дај друго дете! Кој е главен град на Турција? Анкара. Браво, брат. Кој е најголем океан? Тихи, добро. А кој е најголем континент? Азија. Ај, кога била Прва светска војна? 1914, 1918. И што е клетка? Што е клетка? Основна и функционална единица која што потребна, тоест ја имаат сите живи организми. Ау, ги погоди, брат. Мислам дека ги погоди, брат. Можеш одма да иде? Азија. Му помогна, само признак му помогна, иначе не му купувам. Да, ја не знам, не, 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 слушам. Не, не му купувам. Проблеми со слухот, не може да ти кажам озбилно. Ама озбилно. Ама 100%, не може да си ги враќаш. Знаеш што ми направи? Не, не. Искрено, ова Тоа е препаметен. Тоа е респект. Еве, да шегуваме, значи, од Орце Николов, брзо го завршивме видеото, дечки. Ми прави некој друштво со мене, ќе идам ми купува одело. Многу е паметен, брат, и морам одело да му Абе, брат, купам. Е, ваков лик ми треба мене за контент, е, ваква легенда, разбираш? Имате купено одело за матура? Има одело. Ти ги имаш, а? Ти? Имаш, ти нема. Кај сте купиле, ле? Искрено. Какви лажговци, имате предмет лажење? Да, сега. Има петка овој пат, 100%. Кој е главен град на Турција? Добро. Кој е најголем океан? Тихи, бе, тихи, да. Океј. Кој е најголем континент? Азија. А кога била Прва светска војна? 1914. Браво, браво, браво. И што е клетка? Најмалата градбена единица. GG. Ништо, бре. Тука прашањето прво, што да ти кажам? Јеби. Добро, наши сме тоа. Па наши сме, нема сако. Кој е главен град на Турција? Анкара. Анкара. Е, сега, а каже Истанбул, овој не снимал. Минус 50 евра. Кога била Прва светска војна? Нив не им купуваме сако, да се разбереме. Тоа не е втора? Кога? 1914. Добро, ајде, она погоди. А кој е најголем континент? Азија. Добро. Кој е најголем океан? Најголем океан кој е? Ќути. Добро, и сега ти. Што е клетка? Најмала градбена единка, да. А што е клетка? Најмал Најмал организам, не знам. Најмал орган. А кога била Прва светска војна? 1914, 1918 година. А кој е најголем континент? Азија. Не, шалам, Азија. Кој е најголем океан? Тихиот океан. Добро, и кој е главен град на Турција? Истанбул. Браво. Ништо, бе, само овој е паметен, бе, само овој е паметен. Само ти препишуваш, се снаоѓаш за секој тест, признај. Така е, така е, искрено. Абе, искрено, еве, сега да прашаме. Англиски писменава, како планираше да ја препишеш? Искрено, брат, англиски писмена ќе се смислеше, брат. Ма кажи ми ја фората на препишување, еве, за тест не е битно. Фората, брат, се држи само една реченица, а знаете, брат. Снајди се па живеј, брат. Ама како се снаоѓаш, објасни ми го. Брат, има методи, варијанти. Ајде, кажи еден, брат, ајде. Четврта година си, веќе нема ти треба методот, ајде. Телефон до тебе, Телефон? Гледаш дали гледа вака, Тебе со така, телефон, брат. Многу стара фора, нешто поиновативно сакам да слушнам. Абе, ливчиња, мивчиња, брат, тоа се нешто вака така. Браво. Ќе се снајдем. Ајде, матурант. 19 мај. Рагуза руфтоп. Рагуза, а? Ќе се прска, малку, ќе се пие ли? Да, или да, сокшиња? Да, обавезно, обавезно. Денес очекуваше ти ова, кажи ми на мене. Искрено не, брат. Искрено неам сако. Требаше викендов да земам. Ама колку ми е мерак што во негови раце, односно на неговото тело ќе оди тоа дело. Реално, брат. Ваков ми треба, ваков човек фали за контент, бе. Не оние, брат, штурцине. Се шалам, бе, no hate за сите. Така некако. Која боја рече? Црно, црно, фул, Црно, а? Црно, фул. И кошула црна, све? Па тоа. Абе, ти снимаш? Јас снимам. Ме знаеш од YouTube или не ме знаеш? Тубер си? Да. Да ме гледаш на YouTube. Да пукне. Дечки, еве го, next level. Не, еве го дечкото што треба сако да му се даде, односно одело. Најубави вработени има тука пред се. Ајде, вие ќе влагате, ајде ти снимаш, ајде. Еве ти, брат, значи, овој треба да го направите цакум пакум за матура, слушате? Искрено, барам нешто црно. Нешто во истила. Сега ќе видиме после доле крова, ова е тој мафијашот, дечкото у црно, знаеш. Да, да, да. Peaky Blinder. Тие, така што ми шо ви Покажи. Ова е респект, искрено. Ќе му чучи. Респект, ќе чучи. Ама која величина треба? Да, ај чекај, нека го проба, ќе видиме финален резултат. Дали имаш партнерка за матура? Имам. Која? Кажи, ајде да ја поздравиме во влог, нека коментира доле. Мила, најмила другарка ми Мила. Презиме сега Мила. Петреска. Мила Петреска на Инстаграм, да. Да, да, така е, така е на Инстаграм. Мила Фоловајте ја Петреска, сите. Збира фоловер, се жали нешто. Ќе има најубав партнер. А, брат? Шта кажеш, а? Нема, брат, ти мора да работиш уште. Не... Брат, што направи 5 сати, бе, ајде излагај више, ле. Ау. Леле, леле, види му. Па, брат, ја не знам Мила што ќе прави со тебе, бе. А, брат? Леле, леле, леле. Камерман, плюс 50 евра му ја враќам. Ти Попович, респект. Брат, стварно, ама чекај, бе. Од кај бе ти и патики, нели само одело? Брат, И патики ќари, бе. Дека И патики ќари, бе. Абе, и патики. И патики си ќари. Ми се, брат. Че сега ќе се пресоблакаш или вака идеме? Абе, ќе се пресоблечеш, дај, сега. Да импресионираш треба таа вечер, сега не иде ова. Викаш? Абе, ама, добро е све, а? Чекај ти идам. Мора да ги Те средија девојките, цакум пакум све. Ај кажи цакум пакум, цакум. Цакум пакум. И G? G, G, рис. Пек. Тоа е тоа, бе, дечки. Ако сакате вие вака да изгледате, дај бе, на кај мене доста го снимаш него, е, јас сум главниот во видеото, или он, ај бе, ти си главниот. Не е битно. Значи, ако ви сакате вака, цакум пакум, што би рекол, Јас? Next level, одма тука македонска бригада. Ми ја зема одјавата, човекот, бе. Значи, дојте у Next Level ако сакате вака да изгледате. Ако, Префинето. Ама ако сакате, ако не, не доаѓајте, брат. Значи, не мора да доаѓате. Кој сака да е грд, нека не доаѓа. Така, реално. Брат, кажи ми дали си задоволен и дали си среќен. Искрено, многу задоволен, немав одело за матура, многу сум среќен. Поповиќ дојде во твојот живот и ти го разубави животот. Не, реално, дечки, заслужено. Ништо, брат, ајде се пакуваме. Еве го братот, рака, брат, со здравје да се носи. Чекај, чекај, чекај. Со здравје се носи, брат, скроз заслужено. Надам дека ти се свиѓа и дека ќе бидеш еден од поубавите момци. Дој да се снимнеме доле, ајде. Да не не гледаат луѓе со наочари. Поповиќ стварно ми направи една услуга. Ставете лајк за повеќе вакви видеа. За повеќе вакви И subscribe. Можда Поповиќ вас ќе ме најде. Може би точно ти, е ти што го гледаш сега видео. Ти сега што немаш ставено лајк и subscribe, точно ти ќе бидеш. Е? А за девојчиња што да им дадеме? Шминка нешто може, а? Може, може. Даниел Николовски ако пише во коментар, кој коментар? Добро. И ако има 50 лајка коментарот, на девојчињата им даваме шминка гратис кај Даниел Николовски. Знаеш ли колку му е шминка, бе? 150 евра му е шминка, бе. Кој ви дава 150? Ова 150, тоа 150. Лајк, шер, subscribe, дечки, за повеќе вакви видеа и се гледаме со оваа легенда, ќе правиме некој контент. Ајде. Ајде. A few minutes later. Дечки, што да правиме, станат сум од 6 сабајле, ми заборава мозоков. Заборавив, брат, да ти дам, да си имаш 20% попуст кога сакаш во Next Level, заслужено. Така да, 20, брат, пример, маицата е 2000, за тебе 1600. Пример. Сега конечно може да кажеме лајк, шер и subscribe и се гледаме во наредно видео. Поздрав.